Четири политички партии, односно коалиции, најавуваат тужби до Управниот суд заради одбивањето на нивните приговори за нерегуларности на изборите од страна на Државната изборна комисија. Први кои објавија дека ќе тужат се Левица. Фронтменот на партијата, за Алфа, веле дека се уште не ги поднеле тужбите. Утине им стигнало решението дека и официјално се одбиени. Штом ќе го добијат, ќе реагираат. Тој вчера се огласи и на социјалните мрежи. Филибастеринг се прави без печат, прва јакобинска заповед. Пие сутре следуваат тужбите до Управен суд, али со печат. Тужби ке поднесат и од коалицијата Алијанса на албанците и Алтернатива. Тие за Алфа вела дека се незадоволни од одлуката на комисијата. Ке тужат и од Интегра, чии два приговори вчера беа одбиени. Ристовски вели дека и покрај тужбите размислуваат и за кривична пријава. Реагира и од коалицијата Никогаш Северна само Македонија. Тие денеска поднесува кривична пријава поради, како што велат, постоење на основно сомневање за повреда и злоупотреба на избирачкото право, повреда на слободата на определувањето на избирачите и извршена измама. Со наведувањето на името на само една политичка партија наместо на целата коалиција, избирачите свесно се доведени во заблуда да не гласаат за оваа коалиција која сочинуваат неколку субјекти: Партијата Единствена Македонија, Издруженијата на граѓани Фродем Тврдокорни и ветерани на ВМРО 1990, со што е извршена повреда и злоупотреба на избирачкото право на избирачите, повреда на слободата на определување на избирачите, како и измама на избирачите, се со цел да не гласаат за реален учесник на изборите. Политичките партии имаат рок од 24 часа откако ќе го примат решението да реагираат до Управниот суд, кој пак во рок од 60 часа треба да донесе одлука. Доколку ни една тужба не биде усвоена, претеничките мандати кои ги освоја партиите ќе бидат и официјални. Вчера ДИК ги отфрли сите приговори кои пристигнаа до нив, односно 2142 приговори, за кои членовите на комисијата кажаа дека се неосновани, без докази или без подпис и печат на овластено лице.